Најпрво добар ден до вашите гледачи. Денеска имав до сега, до овој момент, две значени средби. Првата беше работниот ручек, кој што го организираше новата, би рекол, старо-новата председателка на Европската комисија, Урсула фон дер Лајн, на кој што беа присутни и останатите пет лидери од регионот на Западен Балкан, а потоа и оваа средба со председателот на Европскиот Совет, господин Шарл Мишел. Нормално е дека на тие состаноци се разговара и за европската перспектива на регионот, како и европската перспектива на Македонија како држава. Она кое што можев да го кажам таму, а да го повторам и за вашите гледачи, е дека мора процесот на интегрирање во рамките на Европската Унија и за нас, но и за регионот, да се темели на процес на кој што ќе се оценуваат постигнувањата, а не на билатерализација, односно на билатерални прашања кои што ќе бидат одлучувачки фактор. За жал, ние речиси 2,5 децении од како го почнавме овој интеграционен процес, од како го подпишевме договорот за асоциација и стабилизација, сме жртви на билатерални проблеми, односно на билатерализација на предпристапниот процес. И оно што таму го кажав е дека ние сега се бориме да почнеме преговори во кои што ние ќе ги зајакнеме институциите и ќе ги збогатиме капацитетите. Не зборуваме за полноправно членство во рамките на Европската Унија. Ние поради билатерални прашања, поради прашања кои што се поврзани во средниот век, не можеме да се развиваме како држава за 21-22 век. А камоли пак да зборуваме за нешто повеќе. Така што уште еднаш потенцирав дека ние не можеме повеќе да прифаќаме ултиматуми. И за нас принципот тие се таму, вие сте надвор, ако сакате да бидете таму, треба тоа да го прифатите, простете, но ние такво нешто не можеме да прифатиме, а од друга страна ни велат дека има желба да бидеме како држава членка во Европската Унија. Мојот одговор на таа теза е, ако има желба, има и начин. Ние сме тука да бидеме конструктивни, да останеме фокусирани на исполнување на оваа стратешка цел, остануваме фокусирани да предлагаме решенија, и ако на вистина има желба, тогаш има и начин. За време на ручекот, еден од присутните спомена дека се потребни жртви да се направат во овој процес на интегрирање на регионот во рамките на Европската Унија. Јас само потенцирав дека жртва, правење жртва, може би за нас е и добар збор, и политички коректен збор, бидејќи ние бевме жртва на многу понижувања во минатото. Пожртвуваност е нешто друго, но ние бевме понижени многу пати. Ќе ве подсетам, во името на европските вредности променивме знаме, променивме банкноти, неколку пати устав менувавме име. Што не направивме за да покажеме дека навистина сакаме да бидеме дел од европското семејство? И повеќе кога некој ќе ми каже, ама тоа е rule of unanimity или правилото на еден глас, ве молам, тоа е ултиматум. Не се тие европските вредности во кои што мојата генерација се влюби. Јас сум подготвен со секого да разговарам. Колку е тоа потребно? Со секого буквално да разговарам, додека не најдеме вистински начин, кој што овој пат нема да биде понижувачки. Да ни дозволат да ги јакнеме институциите и да ги збогатиме нашите капацитети како држава. Тоа е оно што го бараме. Многу е, ја мислам дека не е многу.